Обдукцијата е важен доказ кога настапува смрт кај човек под одредено сомнение дека има лекарска грешка, како што е случајот со 37-годишната Елена Ѓоргиевска, објаснува директорот на судска медицина Александар Станков. Во овој случај, бидејќи пациентката починала дома, веднаш по излегувањето од болница, семејството требало да ѝ укаже на брзата помош заради сомнежите што ги имале за целиот процес на лекување или да се јавеле во полиција. Во овој случај е неопходно да се направи обдукцијата за да се утврди причината за смрт, за да може понатаму да се даде мислење за евентуална поврзаност помеѓу постапките на лекарите и причината за смрт, односно влошување на здравјето кое што би довело до смртен исход. Во овој случај без обдукција тешко да нешто ќе може да се направи или да се направи некое вештачење, бидејќи ќе немаме одговор на главното прашање. Станков објаснува дека многу случаи каде што имало сомнеж за погрешно лекување останале мистерија, бидејќи не била направена обдукција. Во ваков случај може да се направи ексхумација по барање на семејството преку адвокат до обвинителството. Ексхумацијата ни од близу не ги дава оние резултати кои што би ги дала обдукцијата и ризикот е многу поголем да не се најде ништо заради тоа што се поминати веќе две недели од смртта и трулежните процеси се развиени. Според извештајот на ДСЗИ, направен врз документацијата за целото лекување, не потврдија неправилности. Директорот на дигестивна хирургија, доктор Огнен Костовски, иницирал дисциплинска постапка. На клиниката е формирана комисија, од каде треба да се видат конечните извештаи и станува збор за изолиран случај. Комисијата ќе биде сочинета од тројца лекари. Семејството на Елена смета дека има лекарска грешка во целиот оперативен процес и дека иако здравствената состојба била критична, таа на 1 ноември била пуштена дома и починала истиот ден.